Класичните цигари одамна се забранети за рекламирање, но на интернет, каде е присутна помладата публика, многу инфлуенсери слободно ги промовираат електронските цигари. Овој вейп is the best! Наводно наменети за возрастни, овие така наречени вейпови доаѓаат во пакување во силни бои и со вкусови како ванила, цреша, банана и манго. Најголем дел од производите сепак не смениле една работа. Имаат иста, па и поголема количина никотин како и традиционалните цигари. По реакциите што 360 степени ги доби од повеќе родители дека нивните деца лесно доаѓаат до вејпови и дека тие се попопуларни, тргнавме во теренско истражување. Со дозвола од нивните родители, со нас дојдоа и две момчиња. Едното на 14, а другото на 13 годишна возраст. На тест ставивме 10 помали продавници, трафики и ланци на супермаркети, каде нашите малолетни колеги се обидоа да купат електронски вејпови. Првиот обид беше во трафика, близу автобуска станица, каде има средно училиште. Добар ден. Имате вейп? Нема за до 18 годишни. Може за татко ме? Не ми кажувај. Добро. Ова беше само еден од неколкуте неуспешни обиди. Имате вейп? Мали сте зови, не смеам да ви дам. Добро. Се обидовме да купиме и во продавници во близина на основно и средно училиште во центар, но и таму продавачите беа совесни. Имате вейп? За график. И токму кога помисливме дека електронските цигари се тешко достапни за лица под 18 години, се уверивме дека надписот дека продажба на цигари на малолетници е забранета. На некои места е само декларативен. Да прашам вейп да нема. Макс вейп, онија што се електронските? Да. Чекај да видим, еве ти овде имаш. Колку се пари? 490. Добро. Какви има? Од што сакаш, има различни вкусови. Било што. Било што дајмо. Тоа не беше единственото место каде нашите 14 и 13 годишни придружници купија електронски цигари. Во друга продавница, продавачот дури се обиде да им го продаде по скапиот производ. Вейп дали има? Веј, Да. има. Колку пари е? Веј имаш за 600 и по 400. Од 400 е. Од овој сакат 600 влегување. Од 400? 400 дена. Да. Може овој? Може. Без никаков проблем успеавме да купиме вејпи на локација, која во доцните часови е збирно место за голем број малолетници. Вейп има? Кој? Портокал има? Портокал не. Од што има? Имаш од овие изитни манго и праска. И овие има праска. Може да праш. Колку пари? 350. Сена се од вкупно 10 продажни места на трафики, продавници и ланци на маркети што ги посетивме. На 3 места им продадоа електронска цигара на деца на 13 и 14 годишна возраст. Во проценти, тоа се 30% од трговците и тоа во радиус од 3 до 4 километри од центарот на Скопје. Откако се уверивме дека електронските цигари се релативно лесно достапни за малолетни лица, се обративме до Државниот пазарен инспекторат. Не изненади одговорот дека најголемата инспекциска служба во земјава може да ја контролира трговијата, но не и кому се продава одреден производ. Лицата кои што се купувачи и се потрошувачи, легитимирањето на истите по однос на нивната возраст, малолетни и неполнолетни, го врши исклучиво Министерството на внатрешни работи, односно припадниците на МВР. Пазарните инспектори немаат право да легитимираат физички лица во случај потрошувачи или конзументи на тутунски производи во угостителски објекти или купувачи во трговијата. По упатствата од Државниот пазарен инспекторат се обративме до МВР. Оттаму ни ги испратија законските одредби, кога полицијата прави идентификација на лица. Во тој контекст посочија дека прават редовни контроли со пазарната инспекција, но за точење алкохол во локали. Во изминатиот период од страна на полицијата заедно со Државниот пазарен инспекторат, извршени се контроли на точење алкохол на малолетници во голем број на локали на локално и регионално ниво. И за откриените случаи се преземени соодветни законски мерки, а не се откриени случаи во врска со продажба на електронски вејпови и цигари на лица под 18 години.
А кога полицијата не споменува дека прави контроли по продавници, а пазарната инспекција тврди дека таа нема право на такво нешто, тогаш кој е надлежен да ја контролира продажбата на тутунски производи на малолетници? Според член 24 од Законот за трговија, проверка прави продавачот кој не смее да продава цигари на малолетници. За тоа на кој начин се прави проверката? Во законот е предвидено да има подзаконски акт, но Не е пропишан посебен подзаконски акт за начинот на утврдување на возраста на купувачот. Трговецот може да побара лицето да ја докаже возраста во секој случај кога истото изгледа помладо од 18 години, односно да побара истото во таков случај да се легитимира со лична карта, пасош или возачка дозвола. Доколку лицето одбие да ја докаже возраста, трговецот нема да изврши продажба на цигари. тоа што продавачот може да одбие продажба на цигари, него одговара и прашањето кој го контролира продавачот. Според сите одговори што ги добивме, се чини никој. Во Лешок се наоѓа специјализираната болница за белодробни заболувања. Пулмологот Исмаил Ваити вели дека електронски или обични, цигарите се штетни, особено за детскиот организам кој е во развој. Секако никотинот и во цигарите, и во електронските цигари е никотин, кој ги зазема местата на никотински рецептори кои што ги имаме по слузницата, така да се стара таа зависност секако паралелно исто и за едните и за другите. Некои посебни студии немам јас до сега видено дека може да има разлика помеѓу, а рекламите се реклами. Во рекламите за електронски цигари пак се тврди дека тие се побезбедна варијанта од цигарите. Доктор Ваити вели, потребна е контраакција со едукативни пораки. Поготово кај младите, кај 14-15 годишна возраст, веќе кога се 8-летка, сега е веќе 9-летка гимназија, средно образование, така да тамо треба најповеќе да се делува, зашто од тука се регрутираат фактички пушачите. Ако им се прикажат некои емисии што представува, па со слайдови, па тоа, веројатно ќе има некој ефект. Возраста од 14 до 15 години е клучна и за психолозите. Тој период го сметаат за години кога едно дете почнува да се бара себе си и да гради свој идентитет. И во тој период е многу нормално, тоа секогаш било, да пробуваат различни работи, пробуваат да пушат, пробуваат нешто што се нуди околу нив, нели, ако не се нуди, они нема ни да ги бараат, нема да бидат тука присутни. А бидејќи ги има, бидејќи се лесно достапни, бидејќи меѓу нив се расширува некоја мода, значи за да се докажат, за да се покажат, за да се изградат себе си, спремни се да пробаат, да земат, да консумираат било што околу нив. Според психологот Мирјана Јовановска, младите често се наведени да направат некои избори. Некои од тие избори, ако станат зависност, ги смета за катастрофи. Страда развојот нивни, невролошки, ментално, и ги губат капацитетите што можат да ги постигнат и да ги остварат оптимално во својот живот понатака. Но иако на многумина им е јасно дека шарените светкави со екзотични вкусови електронски цигари не се добри за здравјето на децата, не стекнавме впечаток дека некој сериозно се бори против тоа. Освен што не е јасно кој смее да легитимира купувач кога купува производ наменет за лица над 18 години. Нема закон или одредба што спречува скриено рекламирање на електронските цигари како кај инфлуенсерите. За сега, Државниот пазарен инспекторат на оваа пракса не гледа како на реклама, туку како на искажување, коментар или лично мислење.